17.4. Дали планира градоначалникот промена на раководни кадри? Во Општина Струмица. Доколку имате предлог, кажете ми на самата седница, пет ваши кадри кои што сметате дека треба да бидат на раководни позиции. Што работат во Општина Струмица? Да. Доколку немате, благодарам. Доколку немате, благодарам. Јас сум градоначалник и човек кој што е премногу одговорен и кој што работи со еден од најдобрите тимови во државата. Со таквиот тим ќе продолжам да работам до крајот на овој мој мандат. Сите промени кои што се случуваат, не сметам дека треба да бидат помпезно најавувани и затоа такви политички прашања не се добри и добро дојдени. Оти на прашањето дали имате, немате кадар кој што би можел да партиципира во креирањето на локалната политика. Благодарам.